Од септември 2024 до мај 2025 година на имейл адресата, која што е конкретно отворена токму пријави насилство, пристигнати се некаде околу 48 пријави. До сега позитивно, мислам, се решени 28, 20 се во тек. Дел од постапките, заради комплексноста, се решаваат од страна на надлежни институции. Што се однесува до начинот на кој учениците, родителите или било кој засегнат можат да пријават насилство, педагошката служба секогаш им излегува во пресрет и на жртвите, но и се работи и со насилниците. Исто така, Државниот просветен инспекторат врши инспекциски надзори во делот на насилствата помеѓу учениците. Можам да кажам дека во споредба со ланската учебна година, каде што биле пријавени над 120 насилни однесувања на учениците, оваа година бројката е намалена, но сѐ уште учебната година не е завршена.